на сите присутни, на сите гости, министерката за култура на Република Македонија Елизабета Канчевска-Милевска, директорот на Агенцијата за филм Дарко Башевски, на председателот на Друштвото на филмски работници Роберт Насков, на нашиот партнер, представникот на ВИП Фросина Бошкова, на Дејан Димески, кој е директор на фотографија и веќе во најавата вие видовте дека филмот Лазар на режисерот Светозар Ристевски ќе го отвори фестивалот и Дејан ќе ни каже нешто повеќе за тоа. Дејан Трајковски, селекторот на Нов Европски филм, се извинувам горе го тргнув од тамо, на крај ке де преставам, Сашо Станишич на програмата Си Камера, Доре Куновски, главниот селектор на главната програма и уметнички директор на фестивалот. Присутна е господијата Мими Ѓорговска од Кинотека, наш постојан партнер на сите изданија од кога фестивалот постои. Сега, за да не должам многу, во неколку збора прво сакам да го да најавам неколку работи кои се нови и битни за оваа пресконференција, поврзани со фестивалот Браќа Манаки. Во соработка со нашиот партнер ВИП оператор, ние можеме да веќе најавиме уште едно успешно издание на фестивалот, на Интернационалниот филмски фестивал за филмска камера Браќа Манаки, со неколку промени кои веќе се најавени во смисла на должината на фестивалот, активностите за кои малце подоцна ќе зборувам. Во секој случај, многу е важно да кажеме дека со нашиот тим оваа година вложуваме огромни напори да направиме стварно еден добар фестивал, да го задржиме континуитетот од минатите, а сепак да биде подолг со поголема програма и со многу повеќе активности. И се надевам дека сите на 27-ми, кога ќе го затвориме фестивалот, ќе можеме да констатираме дека сме направиле едно добро издание од кој сите ќе се гордееме. Сега би го дал зборот на министерката Елизабета Канчевска-Милевска да исто во неколку зборови го ве поздрави и каже она што треба да го каже во врска со големата поддршка што ја имаме од Министерството, не само оваа година, сите изминати години, а потоа веќе ќе ги најавам и останатите присатни овде да кажат нешто за фестивалот и за оно заради кој се повикани. Ви благодарам за сега. Почитувани представници на Светството за јавно информирање, на почетокот би сакала да се заблагодарам на директорот Димитар Николов за поканата да присуствувам на денешната пресконференција, на која ќе го најавиме 36-тото издание на најстариот и најзначаен филмски фестивал во Република Македонија, Браќа Манаки. Фестивалот Браќа Манаки со својот интернационален карактер е препознатлив бренд на Република Македонија, еден од ретките фестивали во светот кој ја вреднува естетиката на филмската камера
И во таа смисла тој е голем афирматор и промотор на македонската култура и држава воопшто. Дозволете ми во оваа прилика да истакнам дека филмската дејност во Република Македонија во последните години со големите заложби на владата на Република Македонија, Министерството за култура, Агенцијата за филм забележа навистина голем подем. Со континуираното зголемување на буџетот за филмска дејност, настојувавме да ја збогатиме и да ја зголемиме продукцијата на македонски филмови и нивна промоција во меѓународни рамки. Наша цел беше македонските продуцентски куќи да остварат што поголем број на мнозински или малцински копродукции кои ќе овозможат видливост на Македонија и македонскиот филм. Резултатите се тука пред нас. Тие се видливи и со задоволство ќе потсетам дека токму на фестивалот Браќа Манаки, нешто што беше и наша заложба да видиме што поголем број на македонски филмови, тоа и се во станови, премиерно беа прикажани голем број на македонски долгометражни, краткометражни и документарни филмови. Само за подсетување. Од 2010 година фестивалот се отвори со филмот Мајки на Милчо Манчевски. Во 2012 видовме два македонски играни филмови, Трето полувреме на Дарко Митревски, Балканот не е мртов на Александар Поповски. Во 2013 година на Браќа Манаки го видовме филмот и се отвори фестивалот со филмот Соба со пијано на Игор Ивановски Изи, а минатата година на јубилејното 35-то издание премиерно ги видовме македонските филмови До Балчак на Столе Попов и Децата на Сонцето на Антонио Митриќевски. Годинава свеченото отварање на Браќа Манаки ќе го одбележи премиерата на македонскиот игран филм Лазар во режија на Светозар Ристовски, во кој настапува врвна актерска екипа од Македонија, Хрватска, Словенија, Бугарија. На фестивалската сцена на Браќа Манаки годинава ќе бидат прикажани и други филмски остварувања кои се поддржани од страна на Агенцијата за филм на Република Македонија и кои се дел од посебните фестивалски програми. Многу е значајно што на фестивалот Браќа Манаки можеме да видиме и голем број на краткометражни, долгометражни или филмови документарни кои што се поддржани од страна на Агенцијата, а можеме да ги видиме во различни програми на фестивалот кои што ги реализира. Ќе ги споменам светската премиера на филмот Тетето во светот на режисерот Гоце Цветановски и филмот Последниот македонец на Илија Пиперковски. Во програмата MacPoint ќе бидат прикажани 17 македонски долгометражни, краткометражни и документарни филмови од најновата филмска продукција, а во програмата Си камера публиката ќе може да ги проследи филмовите Медена ноќ на Иво Трајков и балканската премиера на филмот на Антони Дончев Жената на мојот живот, копродукциски проект со Бугарија, Ирак и Романија. Во програмата Нов европски филм пак ќе биде прикажан филмот Банат на Адриано Валерио, копродукциски проект на Италија, Романија, Бугарија и Македонија, а во рамките на фестивалот публиката ќе може да го проследи долгометражниот документарен филм Маргина на Лјупчо Темелковски, македонско-германска копродукција. Сакам да информирам дека се надевавме и очекувавме дека на фестивалската програма оваа година на Браќа Манаки ќе го видим и првиот долгометражен филм во режија на светскиот познат актер Раде Шербеджија «Ослободување на Скопје», но тој е веќе во постпродукција, во завршна постпродукција и се надевам дека до крајот на годината ќе ја видиме неговата премиера овде во Македонија. Во фаза на постпродукција, исто така сакам да информирам дека се уште неколку македонски филмови кои што ќе бидат до крајот на годината готови. Тука е филмот «Кога денот немаше име» во режија на Теона Стругар-Митевска, «Сведок» во режија на Митко Панов, во кој игра и светски познатиот актер Бруно Ганс, кој е еден од добитниците на годинешната специјална Златна камера 300, како и филмот «Враќање на Кастриот Абдили». Сите овие филмови, навистина, се од огромна важност за Република Македонија. Сите овие резултати се наши заеднички резултати и во оваа насока, навистина, сакам да се заблагодарам за сите овие резултати на сите македонски продукцијски куќи, на сите македонски режисери, на целокупната филмска елита и фела во Република Македонија, која што благодарение на нивните заложби, на сите оние нивни јавувања на конкурси, се разбира со добри сценарија,
и се заедно успеавме да добиеме навистина зголемена македонска продукција, која што не само ќе ја видим овде во Македонија, туку на секаде низ светот. Затоа голема благодарност до целокупната македонска филмска фела и до сите оние кои што навистина дадоа силни заложби во овие наши резултати, кои што се видливи. Тука ќе ја спомнам и стимулацијата за привлекување на странски продукцијски куќи, која што овозможивме со измените на Законот за филмска дејност, каде што гледаме на вистина и голем број на продукцијски куќи кои што снимаат овде во Македонија, а верувате дека бројот е се поголем и не очекуваат на вистина и поголем продукцијски куќи кои што ќе дојдат и се најавени да дојдат во Република Македонија. Со себе на крај сакам да истакнам дека особено значено е што низ годините низ кои се развива фестивалот Браќа Манаки, истиот стекна бројни и искрени пријатели од сите страни на светот и слободно можеме да кажеме дека тој ужива репутација на еден од најуспешните фестивали специализирани за оваа уметност. Во оваа насока сакам да го изразам задоволството што оваа година меѓу видните гости на фестивалот ќе бидат и тројца великани на светската кинематографија, Ришард Ленчевски, Божидар Николич и Јароми Шофар, добитници на наградата Златна камера 300 за животно дело. Со своето присуство фестивалот ќе го збогатат и познатите филмски работници, кинематографирите Алан Марк, Коен, Арналдо Катинари, Владан Радович, Мортеза Гейд и други еминентни имиња од светот на филмот. Уште еднаш сакам да упетам голема благодарност за заложбите кои што ги прави раководството на овој најголем фестивал на филмска камера Браќа Манаки, до директорот Димитар Николов, како и до предходните директори на самиот фестивал, Друштвото на филмски работници, председателот Роберт Насков, Агенцијата за филм и директорот Дарко Башевски и сите оние кои овој фестивал го етаблираа како еден од најголемите промотори на нашата творечка елита и продукција, како и до сите медиуми и новинари кои што го следат овој фестивал, благодарно за нивната промоција. Ви благодарам. Благодарам многу за... И нешто, јас извинувам што ќе ве прекинам, што пред малце ми го спомна Роберт Насков, а што мислам дека е многу значено како податок, изумив да го кажам. Следната година веќе 9, а може и повеќе, Роберт има издвоено околу 9 македонски филмови, ќе имаат можност да се номинираат за Оскар. Тоа е нешто, мислам, дека добро на вас. Ви благодарам. Ви благодарам и вас, министерке. Ние сме многу среќни што како најголем фестивал во Македонија, филмски фестивал во Македонија, имаме не само чест и морална обврска да ги промовираме македонските филмови, и оваа година го правиме тоа на најдобар можен начин со присуство на огромен број филмови кои публиката ќе ги види и со оглед на тоа дека ние оваа година ќе имаме околу 700 гости, ќе има прилика и таа бројна публика на еминентни филмски работници и на студенти, на критичари, тие филмови да ги види на лице место на фестивалот. Би сакал сега да му го дадам зборот на Роберт Насков за да ја представи прво наградата што Друштвото на филмски професионалци секоја година ја доделува на нашите најеминентни филмски творци и тој сега ќе ви соопшти за годинашното издание кој ќе биде лауреатот на оваа награда која Друштвото ја воспостави како највисока награда за творештво, на филмско творештво во Македонија. Добар ден, поздрав и од мене. Како што знаете, пред 3 години Друштвото на филмски работници ја востанови наградата Голема звезда на македонскиот филм. Оваа година Управниот одбор на Друштвото на филмски работници одлучи наградата Голема звезда на македонскиот филм да му ја додели на Дарко Маркович, режисер на анимирани филмови, карикатурист, сатиричар, илустратор, стрип цртач, професор, дизајнер и архитект. Сметаме дека анимираниот филм е исклучително важен сегмент од македонската филмска историја, а вогодишниот добитник е предводник на прославената школа на анимиран филм на Вардар филм, кој тој ја основа во 75-та година. Школа која што е наградувана со врвни светски награди и признанија. Овогодишниот лауреат
има исклучително богата и успешна кариера. Ќе извојам само дел од неговите филмови и награди. Награда за нов ТВ израз на Југословенскиот ТВ фестивал во Портерош за филмот Шоу Машина. Златен медал во Белград на Југословенскиот фестивал за кусометражни филмови. За филмовите Стопи граница. Гран при Кекец за анимираниот филм Граница. Награда на публиката за сраниот филм Стоп во Тузла. Диплома на официалното жири за филмот Стоп во Оберхаузен, Германија. Октомвриска награда на Македонија за едногодишно остварување за филмот Каша. Диплома за филмот Стрелби во Билбао, Шпанија. Сребрен змеј за филмот Циркус во Краков, Полска. Голем златен медал во Белград за цртаниот филм Рака. Награда на католичката црква за филмот Рака во Оберхаузен, Германија. Бронзена роза на Монтре на за филмот фестивал на Монтре, Германија. Пардон, Швајцарија. Награда Јежева Бодља за најдуховит филм на фестивалот Балканима во Белград. Голема плакета на Југословенската кинотека за совкупното дело на полето на анимираниот филм. Останатите награди, признанија и неговата биографија, верувам дека сите ја добивте во пресрелисот. Овогодишниот добитник на наградата Голема звезда на македонскиот филм на јавноста е познат и како автор на познатиот стрип Јунак Пецко, јунак за кој што можеме слободно да кажеме дека представува Итар Пејо на 20-тиот век. Доделувајќи ја оваа награда на Дарко Марковиќ, оддаваме признание на жанрот по кој во еден период беше препознатлива и македонската кинематографија. Верувам дека сите се сослужувате дека Дарко Марковиќ со своето дело, со својата богата биографија и со своите признанија ја заслужи апсолутно оваа награда. Ви благодарам. Господинот Дарко Марковиќ. Да, за жал, господинот Дарко Марковиќ е во лоша здравствена состојба, така да во негово име наградата на отварањето на фестивалот ја прими неговиот син Филип Марковиќ. Благодарам уште еднаш. Сакам сега да преидам на работите поврзани со она што сите го очекувате, некои работи веќе ги прочитавте, тоа се пред се филмот кој го отвара фестивалот. Ние сме многу среќни дека фестивалот и оваа година се отвара со македонска и светска премиера на еден голем автор кој Светозар Листевски, кој фактички овој филм во рамките на Манаки Скрип Корнерот почна да го развива како проект и сме многу среќни дека неговата светска премиера е токму на Манаки. Ние од фестивалот навистина сме во големо очекување. Овој филм е многу актуелен со својата тематика, тој е со сета ова бегалска криза што се случува околу нас, филм кој ги потенцира аспектите на таа бегалска криза преку една драма семејна и социјална во Македонија. Затоа повеќе ќе ви каже директорот на фотографија Дејан Димески. Јас само сакам да напоменам дека филмот, освен што ја има светската премиера на нашиот фестивал, веќе е прифатен на фестивалот во Варшава, кој е А категорија фестивал, да учествува во надпреварувачката програма. И тоа е голем успех. А Дејан сега ќе ви каже неколку зборови повеќе за филмот и за тоа какви се и очекувањата и она што они го направија за да овој филм биде она што е. Добар ден на сите. Прво ми представува огромна чест што филмот Лазар во режија на Светозар Истевски ќе го отвори фестивалот Браќа Манаки. Затоа што Браќа Манаки како фестивал, за мене како директор на фотографија, представува буквално еден почеток во кој јас со Браќа Манаки созревав како автор, со Браќа Манаки
ги работев филмовите, имав премиери на Браќа Манаки и, што е најважно, на Браќа Манаки јас многу учев. Значи, учев од домашните директори на фотографија и од странските директори на фотографија. Верувајте, на Браќа Манаки има многу, многу што да се научи. Филмот «Лазар» третира една тематика која е доста актуелна и уште во разговорите со Свето, кога ги правевме, нели имавме ние една бегалска криза предходно, нени чувствувавме, нени осеќавме дека повторно ќе имаме таа бегалска криза. И така да филмот пред се во позадина ја работи таа тема на таа бегалска криза, инаку филмот зборува за состојбите во едно семејство кое, тражејќи ја својата екзистенција, се одлучува да работи многу работи, меѓу кои други да пренесува избеглици. И го гледаме, значи, распадот на едно семејство и улогата на главниот, улогата на проблемот кој е задесен во тој момент. Толку за Лазар. Јас мислам дека прво ќе го изгледаме филмот, па ќе поставуваме и други прашања. Благодарам многу. Благодарам, Дејан. Ние сега одиме малку побрзо, зашто како што гледате, не има доста тука на масава кои треба нешто да кажат, затоа и се обидувам што побрзо да ги представам наредните говорници. Она што сакам јас да најавам е дека вие и самите видовте дека ние оваа година имаме две звезди кои ќе добијат специјалната награда Камера 300 за нивниот допринос како актери. Едниот е Бруно Ганс, за кој не треба да се трошат многу зборови, пријател на Македонија, како што спомена и министерката, главен протагонист на филмот на Митко Панов, кој наскоро исто ќе треба да доживее премиера, човек кој со огромно задоволство прифати да ни биде гостин и со огромно задоволство прифати уште еднаш да биде во Македонија за да се подсети на нејзините убавини и за да ги посети своите пријатели, а тие не се малку во Македонија. Вториот актер е рускиот актер Алексеј Сребряков, кој е познат по многу улоги, меѓутоа во Македонија минатата година, точно на фестивалот Манаки, беше филмот «Левиатан». Тој минатата година скоро на сите големи фестивали или оценувања на актерското мајсторство беше номиниран за најдобар актер. Значи, на наградите за Оскар, филмот беше кандидат и тоа благодарејќи не само на режисерката Палка, на режисерот Вијак Канцев, туку и на неговата импозантна улога во тој филм. Доби безброј престижни награди на фестивали. Вие во прес-релисот имате сите податоци, да не должам многу, за да можам сега да префрлам топката на селекторите, за да ја представат програмата, која оваа година е навистина импозантна. Ние на фестивалот ќе имаме 103 филмови во разни категории. Три од нив се надпреварувачки. Имаме и 111 студентски филмови, значи вкупно околу 215 филмови. За сите вкусови и мислам дека со сите останати пропратни програми,
а и тие не се малку, на 42 локации из Битола, некаде околу 75 различни програми, настапи, ов програми, мислам дека Битола ќе овие 10 дена ќе биде центар, епицентар на свет. Сега го давам зборот на селекторите за да ги представат своите програми и на тој начин вие да добиете комплетната слика за она што ќе се случува на догнешниот фестивал Браќа Манаки. Јас само можам да ме кажам како сумарум на она што во две берди го ставив како објаснение за главната компетиција. Главната компетиција нема никакви дилеми, е стожерот на овој фестивал, како прочее на секој фестивал. Конкуренцијата е легитимација на фестивалот, а се она друго што е богатството на придружните и програми и случувања што ги спомна директорот, се тоа големо фестивалско разгранато дрво, како што е фактички традиционалната пракса во искусството на светските фестивали. Нашата компетиција мора да го одржува тоа високо ниво, со трите награди, со авторитетното жири, кое веќе го сообщивме на претходната пресконференција, петчлено жири, предводено од еден од главните лауреати, и со тоа, со традиција, нели ја збогатуваме и тежината на секоја трите награди за потенцијалните тројца лауреати, за златната, сребрената и бронзената камера 300. Ленчевски е тој авторитет, а секако дека и вториот неговиот колега, Бота Николич, кој е, како што знаете, повторувано не откривам ништо посебно, после хрватот Пинтар, кој беше наш предходен лауреат на таа награда за животно дело, со голема заслуга добива таа награда, заради што говори неговиот богат опус за се она што направи во ексегостовенскиот филм. Вториот авторитет и другите членови еднакво, Митко Панов, не треба да го спомнувам, ни главниот актер и соработник на Нури Билга Чејлан и големата организаторка и единствената дама во нашето жири со големо светско искуство и продуцентка од Канада. Значи, жири кое може само да импонира, а сигурно дека требаше да имаме такво пакување на главната програма, која ја нарекуваме камера 300, како што Венеција, например, има Венеција 72. По тоа препознавате дека е тоа главната конкуренција, затоа што со таа бројка го означува тамо кое е изданието на фестивалот. Кога сум и кај Венеција, бидејќи се вратив завчера, одгледав она што е најзначајното, за едниот фестивал ќе имаме потенцијално 3-4 извонредни филма. Можам слободно да пред вас јавно да кажам дека за мене победник на Венеција е Сокуров со Франкофонија. Секоја друга награда може да биде промашување тешко. И уште 2-3 филма кои нема сега да ги спомнувам, само да кажам дека во символиката на сврзаноста и димензијата на нашиот фестивал како светски фестивал, не случајно нити никакви претензии не се тоа лажни. Имаме директно или индиректно 4 представника од главното жири во Венеција сврзани со нас. Павликовски, главниот тандем партнер на Ленчевски, е во жирито. Нурги Билга Чејлан, чиј негов представник, косценарист и актер е во нашето жири, а и косценарист на двата веќе во нашата конкуренција прикажани, Трите мајмони и Анадолија. Третиот е Муци, италијанецот, чиј аниме Нере, еден од главната конкуренција од 13-те филмови, е прогласен за најдобриот италијански филм после Венеција минатата година, а јас неодоливо, и ќе видите каков филм, за каков тип на кум, еден кополијански филм, направен со една изводена атмосфера за светот на она што е неизбежното искуство на Италија во разни типови на мафија. И четвртиот е еден од најголемите не само кинески и светски, туку и за нас длабоко сврзан како голем автор, со голем тандем, е кинезот Хју Сјао Сијан, чиј асасен ќе го затвори нашиот фестивал. Еве една мала слика за тоа дека Битола ги има димензиите на поврзување со светскиот филм. И тие имиња, ако се добре дојдени за Венеција, се сврзани и со нашиот фестивал.